Синоќа, во периодот од 19:30 часот до 1 часот, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола за санкционирање на прекршоци кои што ги прават возачи на мотоцикли. При контролата санкционирани се 40 возачи кои направиле прекршоци, а при тоа одземени се и 13 мотоцикли поради сомневање за техничка неисправност, односно менување на деловите со кои што се создава поголема бучава, тие мотоцикли се задржани за понатамошна постапка. Министерството за внатрешни работи продолжува и во наредните денови и во наредниот период со засилени акциски контроли, како за санкционирање на прекршоците што ги прават возачите на мотори, но и возачите на патнички возила и на други возила. Во оваа прилика сакам да кажам дека во периодот до 31 август имаме 1111 казни за возачи на мотори, а севкупно за возачи имаме околу 50.000 казни изречено само на територијата на СВР Скопје. Министерството за внатрешни работи паралелно работи и на промена на законот, се со цел да се санкционираат оние возачи кои што почесто прават ист прекршок или прават карактеристични прекршоци, еве како што го спомнав и прекршокот со зголемена бучавост, нели, потоа зборуваме и за други потешки, покарактеристични прекршоци, каде што, доколку се повторуваат тие прекршоци, ќе се оди и со конфискација на возилото, се со цел да постигнеме поголема безбедност на улиците и на патиштите во државата.